Дали да се вакцинираат додека се бремени и со која вакцина? Со оваа дилема се соочуваат голем дел од трудниците, откако почна масовната вакцинација низ македонските градови. Се пријавив за вакцинација уште на самиот почеток, кога ја пуштија веб страната. Искрено малку сум намисла додека сум бремена дали би се вакцинирала, со оглед на тоа што до сега барем никој не кажа 100% дека е безбедно за бремени жени да се вакцинираат. Во ситуација кога нема јасни насоки за трудниците, се обративме до здравствените работници и организации да ја разјаснат дилемата. Дали бремените жени да се вакцинираат и со чија вакцина? Од досегашните примери каде што трудници ја примиле, односно биле бремени жени кои што биле вакцинирани, дел знаеле, дел не знаеле, значи се добива впечаток дека е релативно безбедна вакцината за бремените жени. Апелирам и на сите трудници да ја примат вакцината без разлика која вакцина е. Сите вакцини се одлични во превенцијата на заболувањето, а и доколку заболи некој од SARS-CoV-2, тогаш симптомите се многу полесни и тие пациентки имаат многу полесна клиничка слика. Втора честа дилема за која трудниците немаат доволно сознанија е дали смеат да го дојат новороденчето доколку се позитивни на коронавирусот. На Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, заради превенција, бебињата се одвојуваат од мајките што боледуваат од COVID-19. Се препорачува да тие мајки се измолзуваат, а бебето да биде во друга просторија, но сепак да го прима млекото од самата мајка. Зошто? Бидејќи тоа млеко е богато со имуноглобулини и со антитела кои пак му ја даваат отпорноста во имуниот систем на самото новородено.Оздруженијето Лулка пак, кое советодавно се грижи за бремените жени и за мајките, апелираат да не сеускратуваат физичкиот контакт и личното доење. Се смета дека и покрај ризикот за ковид, нели за мајката, за бебето, многу е важно бенефитот од контактот, од поврзувањето на мајката со бебето рано, од доењето, затоа што со доењето мајката и да е позитивна и да прележала ковид, дел од антителата нејзини и заштитата се пренесува на бебето. Сите овие прашања создаваат грижи кај младата трудница од Скопје. Сепак, решението го гледа во вакцините. Мислам дека е многу подобро и единствена светла точка во целава ситуација ми е само вакцинација. Од почетокот на пандемијата во специјализираниот ковид центар на клиниката за гинекологија имало околу 390 породувања, а на свет дошле нешто повеќе од 400 бебиња. За жал, до мај годинава, 4 од заболените трудници не успеале да се извлечат. За да се избегнат овие фатални случаи, лекарите се категорични да се почитуваат мерките за заштита и да не се чека со вакцинацијата. За Гласот на Америка од Скопје, Тоше Огњанов.